Gotovo? Alo? Abe, mi se javija sega ovije Goran s autobusive. Nekoliko autobusive, te to ona tehnički ги pratili. И па може ги пратиле миле се, а и дуи е у кампања. Хајде ќе се јавам. Или дај некој лице да не те види што е. Абе, знам што е се. Што е? Истото ние што го правиме, го прават дуи. Тоа е. А што ние му го несем на технички? Па ние си која што има митинг, било кој на технички преглед им ги праќаме автобусите да има помалку муве. А и дуи? Па сите, дуи не носат толку многу муги, ама на СДС салата ги правиме.